Актуелната влада влезе во третата година од мандатот, а ветувањето дека АД Електрани ќе купи сопствена механизација за Рек Битола останува неостварено. Сите документи ги имам, сите ова, она и Дали зголемувањето на социјалната помош и за 300 на 100 е нов популизам или реална реформа за намалување на сиромаштијата? Сме му давале трошки и те молам, не ми се појавувај, да не те гледам никаде во општество. Не, ние викаме, појави се, затоа што тие граѓани се и економски потенцијал во државата. Северна Македонија полноправна членка на НАТО веќе во декември. It is impossible to predict when all of the ratification procedures will be completed. По европската титула, има ли начин да се обезбеди опстанок на ракометниот клуб Вардар? Најразвиена стопанска гранка во државава е политика, очигледно. Саботажа.